Вода, храна, облека. Граѓаните од Тетово на пунктот во противпожарната територијална единица денес можеа да дадат свој придонес за помош на граѓаните на соседна Албанија. На вчерашната вонредна седница, Општина Тетово ја донесе одлуката за доделување парична и хуманитарна помош на Албанија заради силниот земјотрес кој се случи во градот Драч. Вчера во повод на земјотресот што се случи рано изутрина во Република Албанија, односно во градот Драч и околината и градот Тирана. Значи, ние како совет имавме една седница за да им помогнеме на нашите другари и другарки што се таму и нашите соседи секако. Сега во ургентната седница, значи, имаше две точки. Едната точка дека имаме две денови на жалост, 27 и 28. И втората точка на дневниот ред беше предлог одлука за доделување на финансиска помош во вредност од 1,5 милион денари. Тетово ја покажа солидарноста кон своите соседи и покрај паричната помош, испрати и околу 10 тони помош во вода, храна и облека за граѓаните на Драч.